теренот, а мислам дека Крстевски ќе заработи жолт картон и црвен. Затоа што имаше веќе еден жолт картон, еве го сега црвениот картон во 44-тата минута, останува Шкендија. Со играч помалку и токму што заустив да кажам дека Крстевски се обиде да одглуми дека е повреден, свесен дека направи старт од задгреб, дека доста сериозно стартуваше во задниот дел на зглобот на фудбалерот на Македонија Ѓорче Петров и оттука чиста е оваа интервенција на Пилешков. Еве, забележете го тој момент уште еднаш. Од овој агол многу поубаво. Еве го тој старт со левата нога и потоа остана се жали на повреда или повеќе да одглуми, така што црвениот е и повеќе